Само неколку месеци по почетокот на продажбата во Европа, модерниот електричен седан Volkswagen ID.7 е представен на македонската јавност. Со тоа, Porsche Македонија ја потврдува лидерската улога во промовирањето на електричните возила во нашата држава. Осем увозот на електрични возила и нивно одржување, оваа компанија има инсталирани три брзи полначи за своите клиенти во кругот на импортерскиот центар и располага со респектабилна мрежа на точки за полнење низ Македонија. Тоа е добра основа за градење на одржлива електроиднина. Со други зборови, знаменосецот ID.7 доаѓа на добро утабан терен. Навеќе од домакените, Volkswagen ID.3, ID.4 и ID.5 им се придружува знаменосецот ID.7. Уште пред неговото официјално представување, многумина веќе му го дадоа прекарот електричен Passat, но оваа лимузина е повеќе од тоа. Скроена е да биде просторна, комотна и да има голем дострел. Атрактивниот дизајн укажува дека ерата на експериментирање во формите на каросериите на електричните автомобили заврши, бар за моделите на Volkswagen. Неполни 5 метри долгата лимузина не се разликува во филозофијата на класичниот дизајн и од него одскокнува само со светлосните детали и искористеноста на просторот. Воедно аеродинамиката е донесена на повисоко ниво, што овозможува на батеријата од 77 кВч да обезбеди автономија од 620 км според WLTP циклусот на возење. Премиерно изложените примероци се со погон на задните тркала и мотор од 286 конски сили, што е доволно спринтот од мирување до 100 км на час да се совлада за солидни 8,5 секунди. Максималната брзина е ограничена на 160 км на час. Посилната изведба со два електромотори и поголема батерија и погон на сите тркала е најавена кон средината на годинава. Силната страна на ID.7 е чувството што го пружа на возачот и патниците. Меѓускиното растојание од 2969 мм е гаранција за раскошен внатрешен простор и багажник од 532 литри. Volkswagen ID.7 е вистинска ризница на електроника и асистенти на возачот со цел да обезбеди безгрижно користење во градски услови на возење и на маратонски делници. Затоа, од посебна користа е можноста на брз полнач од 125 кВ за 38 минути да ја наполни батеријата од 5 до 80%. Volkswagen ID.7 доаѓа во две нивоа на опременост и можност за дополнително опремување. Неговата цена се движи од 70 до 74.000 евра. Porsche Македонија ги поканува сите љубители на електричните возила подобро да го запознаат знаменосецот на електричните модели на најголемиот европски производител на батериски електрични возила.